on, Jimmy. Dad, where is the zoo? Zoo, Jimmy, tomorrow zoo. Сега zoo. Jessie, this is my new car, honey. I bought 2 years ago for you. Oh, thank you. And for your kid. Thank you. So, please get into the car now. Come on, Jimmy. Come on, Jimmy. Into the car. Jimmy, into the car. I like zoo. Jimmy, into the car. Go into the car. Bitola is amazing. Yeah. Yeah. Honey, just to call my dad, okay? Okay. Се плюкна во тој телефонот. Ало? Ало? Hi, Dad! Тато, шо праиш? Кај си бе, сине, бе? Абе, кога? Одкај се јавуваш, од Америка? Си дојдов, тато, си дојдов, во Македонија сум сега. Си дојдов, имам убави работи да ти кажам. Си дојде? Еми, шо не си дојдеш дома, сине? Сега, ете, мајка ти за скоро ќе си дојде од работа. Абе, да ти кажам, сакам, се женив, тато, со една црнкиња се женив. Добро бе, сине, не е страшно, знаеш дека јас и мајка ти не гледаме на верска, на национална основа, ништо, црнкиња, црнкиња, не е проблем. Така е, така е, тато, ама е, сега малце таја постара е, да ти кажам, има и дете од првиот брак. Ако бе, мажена е со дете? Има малечко црнче, има, двата си ги зедов заедно. Ако бе, сине, да си здрав и жив, знаеш дека јас и мајка ти сакаме многу дечиња. Така, татко, така, ама види се, ама нема кај да живееме, реков, ако не приберите со вас да живееме. Нема кај да живеете? Па ела си бе, сине. Ти си син единец, ела си, ќе си живеете тука. Јас нема да спијам поќе во спалната, ќе одам во детската твоја, а ти со жената и со детето ќе си седите и во спалната и дневната, ваша ќе си биди. Супер, тато, супер, ама а мама кај ќе спие? А мајка ти кај ќе седи? Мајка ти кој ќе се врати од работа и кој ќе разбери за сето ова, таа, сине, ќе си се обеси.